Дали се репризира референдумското сценарио? Во неделата во Зајас, меѓу 15 и 17 часот, на местото 08.16, гласале неверојатни 297 граѓани или едно лице на секоја 24 секунда, констатирал тимот на Силјановска Давкова. Ова го приложија во еден од 14-те приговори што ги образложуваа денеска пред Државната изборна комисија, барајќи да биде поништено гласањето. За да не се измачуваме со пресметки, ова значи дека во терминот од 15 до 17 часот на ово избирачко место гласале 297 избирачи или просечно еден избирач гласал за неверојатни 24 секунди. Дали е тоа возможно или не, оставаме да утврди Државната изборна комисија, но според подносителот на приговорот, очигледно е дека станува збор за скандинавски избори, ама пропратени со балкански турбофолк, што во превод би значило дека најверојатно станува збор за полнење на гласачки кутии. Приговорот не беше прифатлив за членот на ДИК од ДУИ. Значи, сите работи што колегава ги оправда сега, ги кажат дека тоа се земене од страна на веб страницата и без да се покрепе во никакви докази, што е спротивно и со изборниот законник, исто така и со член 6 од нашето упасство за донесување и решавање на за приговори. Затоа предлагам овој приговор да се одбие. Но реагира останатите членови, побараа да се пребројат гласовите на лице место. Доколку ова не го сториме, ќе остане сомневањето кое што го различуваме од референдумот и треба да докажеме дека ние навистина се грижиме за законитост на овој изборен процес. Но еве да не остане еве некоја дамка, јас предлагам да го отвориме материјалот, да ги избројиме колку се има подпишан, колку има гласачки ливчиња. Ако се потврдат овие бројки, ќе го отфрлиме приговорот. Ако не се слага, ќе го понижиме. По првото бројање, повторно реагираше Шеху. Побара да се повториот и не им веруваше на бројките на колегите. Сепак на крајот излезе уште еден проблем. Во кутијата има 4 ливчиња повеќе од напишаните во записникот. Ова беше основа за поништување на гласањето на ова место. На списокот се подпишале 412 гласачи, а ливчиња има 416. Мислам дека нема потреба од дополнителни дискусии. Предлагам ова избирачко место да се по службена должност поништи. Комисијата образложи дека е ненадлежна да одлучува за тоа дали се полнети кутии или не. Топката е сега во рацете на институциите. Ке реагира ли обвинителството? Се чека на реакција. Инаку ДИК го поништи гласањето, односно одговори позитивно на вкупно 7 приговори од Силјановска Давкова за неколку места во Кавадарци, Центар, Аеродром Куманово, Охрид. Во најголем дел од случаите, комисијата констатираше недоволна спремност на избирачките одбори, оти не сите гласачи се подпишувале на избирачките списоци, па излегуваа повеќе ливчиња од кутиите, отколку запишани лица. Особено во Охрид, каде се гласаше и за градоначалник. Овие одбори, комисијата едногласно констатираше дека треба да се разрешат. Одбиените пак приговори беа отфрлени заради немање доволно докази, записници и слично. Тимот на Река немал ниту еден приговор.